Денес решивме дека нема да примаме прашања. Меѓутоа, ова министерство и мојата функција дека не дозволува да одговарам ниту на политички, ниту на лични прашања. Ќе ви одговарам на прашањето. Јас сум родена и одрасната во Република Македонија. Во одреден момент ја напуштив државата и го продолжив образованието на. Долго време не бе во државата и се вратив 2014-та, односно 2015-та година. Јас сум од оние луѓе кои што се вратија дома. Македонија е моја држава. Јас сум дома и ова е мој народ. Нема да дозволам никој да го обележи мојот народ како антисемитски народ. Јас сум растена во средина, во соживот и со македонци, и со албанци, и со турци, и со серби, и со бошњаци, и со луѓе од различни етнички, национални, верски припадности. Никогаш тоа не било прашање. Никогаш не ми се поставило прашањето на моето име. Конечно, на ниједен од јавните личности во политиката не се постави прашањето од која национална, етничка или верска припадност се. Дали ќе беше спорно доколку бев србинка, лаинка, турчинка? Антисемитизам во оваа држава ни постоја, нит ќе постоја. Во текот на Втората светска војна, од моето семејство, со однесени од Македонија, 83 членови. Додека сите вие имате широки семејства, јас тоа го немам. Сите се обиени во Требленка, во концентрационен камп. Кога носам името на една од моите тетки. Срамна во политичка битка да се користат два фиалки.